Кој доаѓа на работа и работа му е да најде гола женска да стави во весник. Горан Михајловски во еден на еден. Благица Баловска, ма како е? Па Благица Баловска во када? Кој се лути повеќе, пеачите или политичарите? Политичарите. Знаат да се јавуваат? Да, апсолутно. А кој се лутел најмногу? Најтерсен е за работа, односно најмногу спречуваа, да речеме, текстови беа... За све се жалеше, за све плашеше. Горан Михајловски во еден на еден сезона 7, во сабота во 19:15 на Телма.